Израел гледачи тука сме во дулото на тројцата најопасни мафијаши од регионот, доени се од Италија, ги пуштија од затвор, станува збор за Алка, Поне и Пачино. Тројцата се вселени тука во една иста куќа. Замислете, тројца е најголеми мафијаши во едно дувло. Добивме дозвол официјално од нив, рекоа дека нема потреба, нема да прават фрки. Ни дозволија да влеземе во нивната куќа и да правиме муабет со нив, потоа што направиме интервју. Како што можете да видите, гледам го дворот, мислам. Гледам го дворот, пазен. Ондека сигурно прават журки, таму сигурно има девојки пуно. Гледате алкохол, гледате колку пива има онде. Гледе. Значи, во секој момент они не очекува да влеземе, внатре се, да не прават проблеми. Мислам, нема вајде да прават проблеми, ајде да идеме. А шо прес со патиката? Брат, микрофон ни е тоа, ни го дадо од студио. Шо мислиш, не ме? Мислиш дека не е свано? Па, не. Гаш кога се слуша сега? Да, да, управо си е. Микрофон ни е, драги гледачи, ајде идеме. Пичку матер, ако не изпопукаат, а? Ке не пукаат, мислиш? Не, бе, како не пука, бе. Не се толку. Ама ние ке се понашаме добро, бе. Скршаме чаша. Па изгледа пијани се, бе. Сигурно мам да не некој глава. Упукнали, а како? Чекай, само да не се сечам. Ние сме! Господин Алка, ние сме од телевизијава за што правиме муавет за интервју. А, да, ајде, влаве, влаве, ајде. Ајде, ми се плаши, не, не. Се е тука. А што ви е ова дека срчава што ви е скршено од тука? Некој дали тука ми погледа? Мао, скрши тука чаша да ја со срча да бртав, не. Пази, биди внимателен да не насрнаш и ти исто така. Да затворим ли вратата, господин? Затворим, се е, не, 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 не. Се земам за дозвола да затворам. Ја, брат ми, Поне треба да дојде тој во те да купи кило злато око врата. А, господин, дали може да почнеме со вас едно кратко интервју? Сакаме да знаеме за вашиот живот, за вашите животни лекции, кои што ви кажат животот. Сакаш, кај сакате да се шетам? Да стојам, ако не е проблем, што вилушките сме опасни. Вали ми очи. Господине, нема проблем. Каже, брат ми, Поне да дојде прво. Може, како не може? Поне, ела, е! Ако залашо со златото, може? Да, сега го взимахме. Кажи се брзам, ајде. Здраво, господине. Здраво, со лево. Кажи. Здраво. Поне. Сакав да се извинувам, прво што касниме. Сакав да ле прашам општо, нели вие сте едни од најопасните тројца мафијаши. Каде, овој као си каше? Пачино. Пачино? Пачино, се извинувам. Да, тој беше на правоизда. Значи... Слушаме, бро, ти остай Пачино, остай да ти кажем се. Че ја... А шо е сутра? Шо бреш за Патика? Микрофон ни е ова? Кога ми че микрофон? Микрофон е ова? За Патика, ми шо за банци? Нема везе, слушай. Нема везе. Значи одам шмркам, така? Шмркам. Шмркам и без сам соланец. Сите со врти, аз соланец, кога ти кажа. Значи без сам соланец, зато имам тук лан тия ланци за сите во земја. Разбира? Сите, значи сите ги без сам сова. Убивам се кон да една минута. Кога ти дойма, не. Да не значи, знате, кога се нам го носам, насако, кога се нам дебесам, не значи, што бе? Ема добро, са глушки, вада моч не ти кажа, знаеш, кравава. Па чиро са на тоја, ки ти кажа, сова, крешците зима преки. Морам да дадам, си се брзна, прекини ме, опичку, маде. Кој е, бе? Убивам све, пичку, маде. Кај е Пачино некаде? Робата мора да ја земам, се враќам за сад време. Пријатно. Врат се вам! Сакам да ме пашам за животните лекции, знаете, за тоа како вие сте стигнали до ова што сте, како сте почнали воопшто, како дали сте имали некојаш замисла да биде тоа што сте денес? Не, смела, никаква замисла, тава стававне, успијање ни текна од денеска сме мафијаши. Убиваме, брцаме, све правим. Ви кажа, Поне со око врата ланац, без си ме правиме све. Пачино со клешина, тие што не слушаат, ги вадиме забите и ги кршиме, браве. А господин Алка, а каде ви е третиот член? Пачино? Пачино? Сега ке да го викам? Па, поможна сте. Пачино! Е, гамото путана е Греко! Ту Греко е! Ево! Па ко су мафијачо, е? Не се види кој е прави мафијачо, е? Тоа скина микрофон со... Клешна телевизија, да. Телевизија се е тоа. Вие да не сте од телевизија Тига? Да. Од телевизија Тига? Не бе, но голема канџа имаш, шо ти ја те... Не се поздравам, можам само ти ја сечам.
Не, господине, ние сме за интервју сме дојдени тука. Допрашавме господинот Алка. Сакаме да ве прашам и вас за како сте стигнале. Не те слушам, дига слушам тоа, кира, висни посилно. А зашто е не извадите па тикетата? Па да се гледа кај оригиналот Абибас, Адидас, да се види тоа, мора да се види у јавност. А господине, сакав и вас да ве прашам, ги прашате твоите колеги и браќа, зашто како одлучивте да биде тоа што сте? Како почна се ова? Како постана мафијаш? Да, да. Па вака. Тоа била Борка, баба ми, мафијашка, најголема овде, све, ова, она. И таа пред да умрија закопа мафијашката крв у нива. И јас не знаев дека има закопана мафијашка крв во нивата. И мене ми излезе Борка во сон, додека спие. И јас тонва ми кажува дека има ваму, таму мафијашка крв закопана и ако сакам да успеам во живото, треба да откопам крвта и да голтна. Да испијам, мислам, цела, да соберам во шишина ова. Како вино? Како вино, да, дека трескам глупост, јас во шишина е клајна таа крвта и треба да ја испијам цела и да станам мафијаш. И јас ојдам да поварам, не можев да најдам. И после пам излезе баба ми насон дека имало питбул во старата куќа горе, кај шо живе брат ми. Дали кучето се борало со некои други кучиња, дали било такво? Не, кучето беше педер. Ама ако го шприца со мафијашка крв постана и тој, многу силен, и кој шо ќе го видеше, ако видеше стари жени, ги чапаше за гзот онма. И сега, ко ми дојде насон дом да го земам кучето, јас го зедов дека тој изе шприцан со таа крв и одма ја мириса таа крв и знај кај. И ојде кучето во нивата, ја го шетам питбул, ама остаре, ни тој сгрбај не двајоеше. И само тој наместо да копа тој, кај шо е мафијашката крв се посра. Се посра ја ги чисти флајната, го откопав, крвта ја откопав шо беше клајна во шишина и ја разделив тука на фамилијата. Ви овај колкав се стори од таа крвта, мене не ме фати толку, ама јас сум таков психички и ментално оболен сум, видиме каков сум, сега излегов од Емирхиска. И така постанав мафијаш, имаме пари, коли, злато од Египет. А господине, кој ви беше вашето прво... како кажам, убиство, некој повреда на друг човек, од кога започна све тоа? Јас многу убивам. Јас многу убивам така, имав едно другарче Конче, ние со него си зборавме, си се разбиравме, и многу си се сакавме, и многу бевме добри другари, браќа, сестри, фамилија, све бевме. Ама еден ден стана болен од шеќер. И му земав изулин, све ова, она го шприцав да се свестува, многу му паѓаше шеќер од тоа и паѓаше во кома. И јас решив да за да не се матретирам, му го извајв гртвано, ногу му го извајв гртвано, ќе се изнервирам и за тоа лежам затвор. Вири се, не се, не се не вире. Не ме држи кога ме држи. Не се не вире, значи брат, ќе те боли забот. Не се не вире. Не се не вире, значи дешко. Не се не вире, та молам, би смирен малку, не прашаја такви мотивни прашања. Се извинам. Остај ме да спинам. Спитава стоечки, нема и гали. Добро, дали може да продолжим со прашањата? Кој беше вашата прва жртва? Мојата прва жртва беше баба, значи мене ми се обува дека најдебел сум от тоа крвта на брат ми што ми ја даде и кога имава проблем со запек, ја обишли да ми рипа на стомакот и све вадам из гъс и визлада, а тогаш во мен да се случи појако рипна, рипање на стомак и на лице место. Убива и от тогаш почна, след со може ли со видиш ночи да вадам след една. Ви благодарам многу. Те бара, те бара син ти. Син ми, која ме бара, вака ми ги водам очите, да знаеш. Сега те молам полека и хајде. Каберманот имаше исплашено и го има исклучено видеото прерано. Беше хаос, имаше пукање, имаше жртви, тем беше лошо. Од тогаш не знам како успеав да побегнам, дојдов дома и неаме исклучено од тогаш. Слушна ли? Не, дојда по мен. Се гледаме.